Дрвата на штипските пензионери им се испорачани речиси 100 проценти. Од нарачани 2000 не се испорачани само 20 просторни метри. Ова е една од ретките години кога пензионерите дрвата ги добиле далеку од грејната сезона, вели претседателот Ристе Нетков. Беа запишани околу 2000 метри просторни огнедни дрва, и тоа бука и даб. И до овој момент, веќе ние во месец мај ги испорачавме сите количини, остана уште околу 20 кубика за лица кои во моментот не биле присутни дома или поради кои од различни причини ги откажале дистрибуцијата на дрвата. За разлика од Штип, во Кочани испораката оди поспоро поради дождовите во мај и јуни и до овој момент дрва не добиле ниту половина од пензионерите, вели претседателката на Здружението Јелица Зафирова. Не е на пола, затоа што времето беше недобро, патот беше расипан, или дождови имаше и не можеа луѓето да носат. И сега ја убрзуваат ја постапката за да носат, да можат на време до 15 октомври треба на сите да донесат. Интересот за греење на дрва во последните две години е зголемен, иако цената за само две години е над 50 проценти повисока.